Како дел од редовната програма од изложбената дејност на Национална установа Центар за култура „Трајко Прокопиев“ Куманово, од денес до 30 март ќе биде отворена изложбата на Верче Николовска од Прилеп. Во галерискиот простор на Центарот за култура „Трајко Прокопиев“ ќе бидат поставени 25 дела од авторката Николовска, графики и колажи со специфичен сликарски белег, истакна Роберт Цветковски, стручен соработник за визуелни уметности при Центарот за култура „Трајко Прокопиев“. Вашите гледачи ќе имаат можност вечера да присуствуваат на отварањето на изложбата на графики и на колажи на авторката Верче Николовска, која живи и работи во Прилеп. Инаку се работи за една повозрасна авторка која своето прво самостојно претставување пред публиката го има во далечната 1999 година. Инаку авторка која е мощне активна и како ликовен творец, меѓутоа и како организатор, бидејќи е во моментот секретар на Друштвото на ликовни уметници од Прилеп. Кај нас се претставува со 25 дела, како што реков, значи се работи за графики и колажи. Графиките се работени во техниката дрворез, инаку има еден специфичен абстрактен јазик кога се работи за нејзиното графичко творештво, додека во колажите е присутна фигурација, каде што се обидува на еден свој специфичен начин и јазик на израз, дури на моменти има така една блага иронија, еден благ сарказам, покажувајќи дека се работи за една авторка која има ведар дух, која сака да комуницира и која сака секогаш да ги претстави своите најнови ликовни остварувања пред пошироката публика. Верче Николовска е родена 1956 година во Прилеп. Член е на Друштвото на ликовни уметници на Прилеп од 2009 година. Учествувала на повеќе ликовни работилници, симпозиуми за уметност и ликовни колонии. Изложбата ќе биде отворена вечерва со почеток во 19 часот и 30 минути во изложбениот салон. Оттаму ги повикаа сите љубители на уметноста да присуствуваат на изложбата. Еве, ова може да се искористи да се информираат вашите гледачи дека вечерва во 19:30 во изложбениот салон ќе биде отворена оваа изложба, секако авторката ќе биде присутна, а ќе бидат присутни и дел од колегите од Центарот за култура од Прилеп. Националната установа Центар за култура „Трајко Прокопиев“ Куманово во текот на годината организира триесетина изложби, надополнувајќи ја богатата понуда настани на установата.